Штипскиот дом на млади добива ново руво. Деновиве граѓаните можат да забележат дека надворешната фасада на домот на младите е обоена во црна боја. Но оваа црна боја нема да остане така, бидејќи на фасадата ќе се сликаат мурали. Она што го работиме моментално е под водство на Ана Георгиева, значи еден експониран талент, ги собра сите таленти од Штип кои што ги имаме на помала возраст, значи имаме на деца од 8 години па до 20 години и работат на разобување на фасадата на Дом на млади. Во врска со црната боја на фасадата, граѓаните на град Штип мора да знаат, за да може да дојдат муралите кои што ќе биде исцртан Домот на млади, мора да дојдат до израз и да го добијат правиот сјај. Младите ликовни уметници, предводени од Ана Георгиева, своите ликовни идеи на фасадата на Домот на младите ќе ги изразат потенцирајќи го животот и она што за младите е значајно. Идејата дојде да ги мотивираме младите уметници да покажат што сѐ знаат, бидејќи имат шанса да ги разубават ѕидовите на Дом на млади. Целата идеја е нивна. Направивме еден спој од доброто и од лошото и го претставивме она што треба да биде и она што не треба да биде. На самата врата пишува „Ние сме иднината“ и се влегува во една друга димензија, која што е претставува самиот Дом на млади. Инаку во Штипскиот дом на млади има градежни активности и во дворот. Се работи на формирање катче за летно кино на деца. Градежните активности се поради самиот камен кој што е веќе дотреан, ѕидовите кои што се дотраени и внатре има корени. Меѓутоа, идејата е да имаме детско летно кино, кое што ќе можат дечињата на помала возраст да проследуваат по еден цртан филм секој ден во рамките на Домот на млади. Тоа е идејата со овие градежни активности. Инаку, летното кино ќе се заживее од почетокот на септември, доколку дозволуваат временските услови. Во наредниот летен период, Домот на млади во Штип со богата програма ќе се организираат забави за млади, трап забави, промоции на книги и се работи на подготовките за Тату Фест.